Се повеќе европски земји информираа за нови потврдени случаи со коронавирусот. Хрватска утринава соопшти за уште еден пациент инфициран со смртоносниот вирус. Станува збор за брат близнак на момчето на кое вчера му беше диагностициран коронавирусот. Медиумите во Хрватска известуваат дека и во Сплит има обсадна состојба, бидејќи во пристаништето вплавил брод од Анкона, кој го пречекале специјално опремена хрватската поморска полиција и санитарен инспектор. Сите останати пациенти кои беа тестирани има слаби облици на болеста. Нивните резултати се негативни и се пуштени дома. Двајцата потврдени случаи ги добиваат сите потребни лекови и не очекуваме компликации. И Германија потврди уште двајца пациенти кои се позитивни со коронавирус. 25-годишно момче од покраината Баден-Вутемберг, како и 47-годишен маж од Северна Рајна-Вестфалија. Резултатите покажаа дека пациентот е позитивен на COVID-19 и ќе остане во изолација наредните 14 дена во болницата каде што е примен. Вториот заразен 47-годишен пациент е од Северна Рајна-Вестфалија и во сериозна состојба. Од денеска е потврден и првиот случај на коронавирус во Грција. Резултатите се позитивни кај 38-годишна пациентка во Солун, која неодамна патувала во Италија. Грчките здравствени власти велат дека таа е под мониторинг и е во добра здравствена состојба. Министерството за здравство на Франција соопшти дека во Париз починал 60-годишен пациент од вирусот, а училиште во Австрија ставено под карантин, откако една од наставничките добила симптоми на коронавирусот. Иако во Словенија нема регистрирано пациенти со коронавирус, здравствените власти сметаат дека е само прашање на време кога ќе се појави заболувањето. Во некои маркети во Љубљана, дел од полиците останаа празни, откако граѓаните поради страв почнаа масовно да купуваат тестенини и конзервирана храна. Сепак, се уште некритична е состојбата во Италија. Таму почина 11 луѓе, а 325 се заболени, од кои 5 мина се деца.